Не така одамна, кавадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови, навивачи, успесите мора да продолжат. Затоа се навраќаме на старите снимки, за да се подсетиме на победите, титулите, трофеите, прославите. На почетокот на 90-те години, некаде 91-92, гледаме Комисијата за спроведување на референдум за изградба на спортски објекти, поточно спортската сала Јасмин, но општо задоволство референдумот успеа, а тоа значеше дека ќе се почне со изградба на спортската сала. Тоа е некаде 1992 година, ги гледаме Диме Каров, познат обштествено-политички и спортски работник, градоначалникот Иван Чулев, секретарката Вера Влаинкова, тука се Милка Тотова, новинарите Сокол Јаковлевски, Димитар Мурџев, Бранко Ивановски, Фруска Костадинова, господинот Джуро, Ангел Бадев. И може да кажеме дека ова е историски значаен момент, затоа што градот ќе добие спортски објект во тоа време најубав во државата. Ова се кадри од почетокот на 90-те, 92-93-та, изградба на спортската сала Јасмин, во која беа вклучени голем број на фирми, како главен изведувач Пелагонија. Ке спомнеме дека учесува и фирмите Алумина, Скопје Алумина, Штип, Емро, Металка и многу други. Во овие почетни години, од кога се направи салата, први вработени се двајцата мохиканци, главни кутлачи, кои заеднички во спортската сала Јасмин градија околу 55-6 години. Тоа сум јас, Бранко Трајковски, и мојот колега Славе Стојанов. Некаде околу година и 9 месеци, секој дневно бевме присутни, буквално секој дневно, без пауза, кога се понесуваше најголемиот терет во закучувањето на овој спортски објект. Тука е и првиот директор Јордан Голчев и натаки се екипира составот до денешен. Инаку, во овој спортски објект знаеме од какво витално значење за развојот на спортот во нашиот град. Се имат одржано голем број на спортски, репрезентативни и културни манифестации, а за неколку секунди ќе проследиме како изгледа спортската сала Јасмин и денеска. И од овие неколку снимки, направени од сите можни страни, само ја потврдуваа тезата дека спортската сала Јасмин, како што ние со колегите ја нарекуваме нашиот спортски замок, е еден од најубавите во нашата држава, а исто така и еден од најфункционалните. Не така одамна, кавадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови, навивачи, успесите мора да продолжат. Затоа се навраќаме на старите снимки, за да се подсетиме на победите, титулите, трофеите, прославите.